Под мотото „Македонија е сѐ што имаме“, ВМРО-ДПМНЕ одржа трибина во Тетово. На неа присуствуваше и пратеникот Крсто Јовановски, кој, како што рече, дошол со поддршка за кандидатот за градоначалник Горан Маноиловски. Поддршка и глас за единствениот кандидат Македонец на овие локални избори во Тетово побара и од граѓаните. Во интерес на граѓаните разговаравме за фер и демократски избори, разговаравме да биде сето тоа на ниво како што доликува, разговаравме на културно ниво, да можеме да ги издржиме овие избори. И главниот настан беше мотивација кај луѓето, кај Македонците пред сѐ, да се зближат, да се сплотат онолку колку ги има. Бидејќи во Тетово има само еден, единствен македонски кандидат за градоначалник. Да ги заборавиме политичките разлики, да ги заборавиме дневно-политичките нешта, да ги заборавиме нештата кои не не прават конзистентни, кои не не прават сплотени, да гласаме само за еден кандидат, за македонскиот кандидат. Политиката пак да ја тераме онака како што треба да ја тераме, меѓутоа треба сепак политиката да ја тераме во интерес на нашата татковина, во интерес на нашата држава. Не смееме да ја тргуваме со неа, не смееме да ја продаваме таа наша татковина, бидејќи тешко сме ја стекнале.